Женско државно футсал првенство за ученици се одржа во Основното училиште Никола Карев во Кочани, на кое учество земаа најдобрите училишни футсал екипи во Македонија. На ова првенство земат учество четирите најдобри училишта од Македонија, кои по пат на квалификации и на елиминации преку општински, зонски и меѓузонски натпревари стигнаа на завршницата, односно на државното првенство, кое оваа година се одржа во Основното училиште Никола Карев од Кочани. Според градоначалникот Димитровски, училишниот спорт е вистинското место за селекција на идните спортисти и вложувањето во него, по примерот на европските земји, е најдобар чекор во спортот. Училишниот спорт е основа за сите други спортови, односно овде имаме еден масовен приод, имаме едно учество на сите спортисти и од тие спортисти се врши една селекција за да може да се изберат врвните спортисти. Од овие денеска што настапуваат, сигурно ќе имаме утре репрезентативци по сите категории. Кочани досега се покажа како одличен домаќин на повеќе детски и училишни првенства и турнири, на кои младите спортисти се покажаа рамноправни со најдобрите во земјава.